Почитувани добро вечер, јас сум Александар Видиновски, вие гледате само вистина на канал 5 телевизија. Вечерва со Илија Димовски, Блерин Беджети, добро дојдовте. Добро вечер. Благодарам. Добро вечер и добро ве најдов. Да. Господине Беджети, освен градоначалник на Сарај, вие бевте министер за правда, сега сте активен во ДУИ, меѓутоа едно време бевте, барем така се зборуваше во јавноста, и близок со Огнените. Потоа некако повторно се вративте во ДУИ. Меѓутоа, не ве гледаме многу политички активен. Дали е тоа само перцепција таква или? Јас секогаш ДУИ со бил, без разлика од ставовите и како не крстеле во групациите или во тоа, но горд сум со моето действување во рамките на Демократската унија за интеграција и за постигнувањата на нашите програмски определби кои сите заедно сме ги постигнале во сите овие години, заедно со ДУИ, начело со господинот Ахмет. На задоволни сте од позицијата што имате градоначалник на Сарај, се извинувам, или може би овие избори ќе се обидете и запратени, ќе ви да речем, на листа да бидете? Тоа е веќе одлука на органите на партијата. Нормално, вие мора да се согласите? Да, нормално дека сум задоволен со функцијата градоначалник, бидејќи заедно со граѓаните на Сарај, успеавме и таму да го развиеме Сарај во инфраструктура и во сите други сегменти кои се потребни. И сето тоа е во, како што истакнав пред малку, во рамките на нашите програмски определби, односно на Демократската унија за интеграција, и ќе продолжиме и понатак. Не исклучувате можноста да трчате за пратеник во парламентот? Ќе биде. Ќе видиме, знам дека ќе видиме, меѓутоа ве прашувам да знам што може да очекувам и какви се вашите желби и амбиции. Дека ќе видиме секако, тоа не се сомнувам. Не да може да не видиме. Не е до лични желби, ние работиме тимски, екипно и затоа реков, тоа е одлука на органите на партијата по претходна целосна анализа и нормално ќе се донесат одлуките и ќе се објавуваат. Така, благодарам. Господине Димовски, вас често ве гледаме по дебатни емисии, активен сте. Браните боите, да речем, и ставовите на ВМРО ДПМН. Меѓутоа, еве сега следуваат избори, е ред да ве прашам дали вие очекувате да се најдете, да речеме, на нека листа, дали очекувате повторно да бидете пратеник или каква е вашата идеја за политичка тиднина? Јас долго време бев пратеник. Мислам дека таму доволно добро покажав како треба да се врши пратеничката функција. Оставам партијата да одлучи за тоа, иако мислам дека треба да има природна променливост на одредени работи во животот и во работата во политиката, треба и нови генерации да се промовираат, така да воопшто не сум третен со тоа. Задоволен сум со третманот во партијата во смисла на тоа дека сум вклучен во проектирање на реални политики, она што ќе значи во иднина на реформски процеси во државата. Мислам дека тоа е некаков многу поодговорен однос и многу поодговорна обврска задача од колку било која функција во државата. Имаме предизвик кој што ќе значи длабоки реформи, длабока трансформација на државата во следните 4 години. Тоа треба да се обмисли, тоа треба да се процени, да се направат анализи. Господине Димовски, зашто сите велат многу често, се извинувам што ве прекинувам, ни требаат нови стили, нови лица, млади, неискомпрометирани, така натаму и така натаму. Меѓутоа, нели го делите ставот, да речеме, со многу луѓе кои што велат дека устварен, дека порочено македонската политика и требаат искусни политичари, некои бели коси. Се значи, некои нови доаѓаат и нови се учат како да бидат политичари. Јас го кажав мојот личен однос. Јас навистина доволно долго време бев во собранието. Сега ако оцени партијата дека е неопходно моје присуство некаде, ќе треба некој да разговара со мене, да ми ги каже предностите, слабостите на тоа. Инаку се согласувам со вас, се согласувам со тезата во вашето прашање. Ние знаете, понекогаш кога одиме, не понекогаш, секогаш кога одиме на забор, бараме искусен забор. Кога одиме колата да однесеме на мајстор, бараме искусен мајстор. А често ни се случува, нели, цела држава со огромни средства, со многу тешки проекти, реализации и така натака, да одиме по принципот дека, ајде, нови. Ако одевме по принцип дека новото значи и подобро и помалку корумпирано и така натака, и како генерации, не зборам за никога поединачно, не мора да значи дека е дека така. Видовме, дека дује нучата, али тие се ги имаат Алија Ахмети како врхове лидери, и тоа е тоа. Не е само Алија. Нивниот концепт, ако Блерим не замери, нивниот концепт на работа е сосема поинаков. Кај нив имате Рамис Мерко, Муса Джафери, Фатмир Дехари, Теута Арифи, Джевата Деми, па и
нашиот тука соговорник Блерин Беджети, кој што се по 20-30 години на позиција и веројатно тој принцип поценили дека така треба да биде, дека им дава резултат. Така. Не сум оптеретен, Александар, не сум оптеретен. Реков дека сум задоволен со тоа што сум вклучен во планирањето на процесите, реформите, кои што трансформацијата на државата, а што ќе си дојде со тоа, дали ќе има потреба да се превземе некаква одговорност дополнително, ворето, ако не, и вака, овие неколку години сум надвор, немам никаква функција, формална смисла, тоа не значи дека не можам да допринесувам и тоа не значи дека немам што да работам во живот. Напротив, прашање. Повеќе работам сега отколку. ВМРО ДПМН многу често имаат заметки за владењето на ДУИ. Велат дека тие не се гледаат во заедничка влада во иднина. Еве сега пред вас имате човек кој што е долги години во ДУИ, може ли да ни кажете што е тоа што највеќе смета за начинот на кој што владееше ДУИ изминативе години? Што е тоа што вие како партија не може да поминете на тоа? Јас ќе ви кажам во моје име, две линии се на оно што мене ми смета. Првиот дел е екстремната злоупотреба која што се случува на дел од институциите. Во смисла на работи кои што се не знам, еве фабрика за автомобили ќе градеа во Тетово, се одредија суми за исплата на една фирма од Тетово за субвенции и така натаму, ништо од тоа не успеа. Ова со казината, купувањето на трговски центри, купувањето на такви субјекти со кои што не можат никако да се оправдаат ако нормално протекуваат капиталот и финансиите. Значи ДУИ прерасна во еден центар на корупција, контролата врз судството и така натак. Вториот елемент кој што мене значајно ми смета, а тоа е што ДУИ во минатиот мандат или во минативе два мандати си дозволи да одлучува за интимни и индивидуални идентитетски прашања на македонците, немајки поддршка од мнозинството македонци. Тоа е и со преспански договор, тоа е и со јазичните прашања, тоа е и со бугарскиот договор и така натак. ДУИ со 10-15 претеници се однесува како да е влада, е цела држава, како цела држава да е нивна собственост. Тоа не може да биде така, заради тоа што во оваа држава или ќе се почитуваме еднакво, или имаме проблем. Така да, мислам дека време е дојдено. Добро. Заради двете прашања да... Разликата е што Демократската унија за интеграција секогаш победила на избори и сме биле дел од владините политики. Во минатото имало многу промени во кадри, ќе има пак промени во кадри ако одлучат органите на партијата и така натаму. Но ние сме горди што секогаш ни ја дале довербата. И не се замараме толку, ги слушаме со внимание. Дали се грижат тие зошто ДУИ добива? Тоа е работа на гласачите. Ние претежно од албанските гласачи ги добиваме и тоа е негов личен пристап на колегата Димовски или на партијата која припаѓа и така натаму или на друга, трета партија. Затоа не се грижиме. Ние се грижиме со нашите програмски политики да успеваме да направиме подобро за сите граѓани во државата. И тоа сме го докажале дека сме принципијелен партнер. Било со ВМРО ДПМН, која сме била на власт, било со СДС, нашите програмски определби не се менуваат. И тоа го знаат нашите партнери, било од ВМРО ДПМН, било од Социјалдемократскиот сојуз, дека ние нашите програмски определби не ги менуваме. Сега разбирливо е малку да терат политика дека сме злоупотребиле ова или тоа. Не дека центар на корупција сте. Напротив, порано имаше едно мнение, поинакво мнение, дека сосема некој друг или некоја друга групација е центар на корумпираност и така натаму. И не може да се прикаже со тоа дека има право некој кога тоа го кажува. Дури да сум јас, ако кажувам невистинити работи кои не држат. Ние затоа и во истражувањата и во јавното мислење, неслучајно Демократската унија за интеграција води во секое јавно истражување. Имаме и неслучајно албанците се слонуваат кон господинот Ахмети како нивен водач, бидејќи е докажано дека тоа што го ветува и знае, уме. Добро, зашто тогаш дел од граѓаните ви перцепират како партија која што цвета
корупцијата. Практично и ви од ВМРО да помене тоа многу пати. Види, јас ги разбирам партиите кои... Добре, еве граѓаните, да ги трнеме партиите. Сакав и на другата тема да дебатираме. Ајде, само малце подинамично ви мол. Јас ги разбирам дека посакуват еден партнер или да создават партии и така натаму. Туи е автономна и ни милиметар не се движи понатака освен програмските определби. Коректен со партнерите, но своите програмски определби ги тера онака како што добил мандат од мнозинството. Значи не ве загрижува тоа што дел од граѓаните ве перцепират како партија во која што има... Не, тоа е една кампања. Од кај што, тоа е една кампања кај што не можат, се увериле дека не можат да ја добијат во избори лесно Демократската унија за интеграција. И долго време сме сведоци на една кампања кај што се обидуваат, но да бидат убедени сите тие што се обидуваат, дека личноста на господинот Ахмети ќе се докаже и партијата што ја води, ќе се докаже и на овие избори како победник во изборите. И со тоа само се знаат веќе граѓаните да читат. Знаат, јасно им е, кои ги кројат тие планови, како да напаѓат одредени личности, која немат аргументи, програмски, идеолошки и така натамо. И мене ми е жал што дојдено е до таа ситуација што посакуваат. Тоа е друго што посакуваат. Димовски, дали од немоќ, кај се ваквите... Не, во другиот дел. Видете, дозволи, што... дозволи, господи. Во другиот дел, Демократската унија за интеграција ништо не навлегол во интимноста, во интимноста, во одлучување, абсолютно, спротивно во нашите сограѓани македонци. Буквално за ништо, ние сме, како што сте и вие, за евроатлантскиот пат, Македонија е веќе членка на НАТО, работиме и посакувавме и работевме на тоа да има пакт во третинско мнозинство и да ги отвориме преговорите со Европска унија конечно не вака во фази, но за жал не успеавме. Тогаш кога преспанскиот договор имаше и пратеници на ВМРО дополнение кои гласаа за тој преспански договор. А преку јавно обвинителство ги обезбедувавте. И тоа е добро, денеска ние сме безбедна држава во рамките на НАТО унијата и тоа е апсолутно позитивно. Ако добро што дозволите да се вклучам. Секако. Ме поставивте прашање дали од немоќ. Не е од немоќ, тоа што јас го кажав визави функционирањето на ДУИ во делот на казина, на инвестиции чудни, на криминал и корупција, беше стафи на господинот Блерин Беджети до пред неколку месеци, кога беше дел од огнената група. Колку што се сеќам, вие сами одбаравте реформи во ДУИ заради проблемите кои што ги има ДУИ. Така да не измислувам, не додавам, доволно е да ги прочитам само работите кои што сте ги збореле во периодот кога бевте дел од огнената група. Ќе ги најдем истите работи. Може би јас малце поагресивно ги кажав тие работи, не. Но и вие сте ги збореле. Ние сме ги збореле начелно, некој друг се занимава со лични дискредитации. Само не, прашањето пак се сведува на тоа сега. Дали тогаш бевте управо или сега сте во право за улогата на вице-премиерот? Да не спомнуваме имиња, да не вовлекуваме други луѓе. Тоа е одредено лице. Значи, не е он тема друго. На дискусија. Поентата така. Ми е дека тезите кои што јас ги кажав вечерва, се може би за 5 степени или за 10 степени поостри во изразот од тоа што и господинот Блерин Беджети го зборувал до пред неколку месеца. Втората работа околу одлуките кои што се однесуваат визави интимните, лични, македонски, идентитетски прашања. Има една разлика, Илија. Само да се докажам за ова. Ви слушав за двете теми. И во институционални постапки, тоа е друго. Тогаш треба да ги бараме некаде сосема надвор од Демократската унија за интеграција. Било за какви теми, ние се знаеме, јас сум отворен и сум спремен да дебатираме. Нема дилема.